утверждение явлеша, Христе Боже, мир просвещейся. Со светење на вода во сите цркви во регионот и по домовите и деловните објекти на граѓаните започна прославата на големиот христијански празник Богојавление Водици. Стара, стара традиција, која што порано свештениците ја обавувале, но беше малку запоставена. Еве, последните десетина години нема дуќан што го немаме посетено и верниците ги благословуваме. Да е благословено и за многу години. Светата вода има огромно значење за верниците од православна вероисповед. Сите оние што ја имат користено светата вода, знаат ги благодетните дејства на оваа вода, а можеме да кажеме дека без светена вода не се извршува ништо. Осветување на домови, осветување на темели, ја користиме во нашите домови да не заштитува од зли духови. Ги замиваме децата со света вода, Господ Бог да ги чува од лоши мисли. Токму и поради ова, денес верниците си носеа од светата вода по домовите. Здравје, среќа, љубов и мир, се да даде Господ на сите и Македонија да си стои Македонија. Здравје, живот, верувањето во Бога е верување у себе. Денеска се светеше вода во храмовите и домовите, а утре ќе се светат проточни води и базени, како вовед во прославата на Крштението Исусово. Во Штип чесниот крст ќе се фрла на две локации, а ИСР веќе го расчистува теренот. Еве веќе втор ден расчистуваме на две локации во градот по течењето на река Брегалница. Тоа се работи за Ново Село, едната локација, и другата е во 8 ноември населба. Се работи за расчистување на теренот, каде што граѓаните можат на оваа манифестација непрекинато да доаѓаат и да можат да го следат овој настан. Годинава по чесниот крст во источниот регион ќе скокаат околу 150 момчиња. Инаку во регионот за Војордан и Свети Јован Крстител гости дома чекаат околу 6200 граѓани кои слават именден. Од нив 1700 во основата на своето име го имаат Јордан, додека 4500 се крстени по крстителот на Исус, Јован.